Колку разбирање има за циркуларната економија во нашата земја? Дали воопшто институционално, меѓутоа и меѓу граѓаните самиот поим циркуларна економија се разбира што представува и што значи? Па мислам дека ќе треба да вложиме дополнителни напори за да им објасниме на граѓаните што станува циркуларна, за што станува збор кога зборуваме за циркуларната економија, меѓутоа не само граѓаните, спред се бизнис заедницата. Кога зборуваме за циркуларна економија, збориме за економија која што ќе работи во хармонија со природата. Значи, се она што го правиме треба да има еден подолг рок како би ја заштитиле природата, би ги заштитиле природните ресурси. Значи, институционално, преку законите кои што ги донесовме, да речеме, ја поставивме во законската рамка, сега тоа треба да се спроведува, донесен е сет од 6 закони, вклучително Законот за управување со отпад, кој што го усогласивме со последните директиви на Европската Унија, и донесовме пакет на закони кои што ќе уредат овој дел, значи тоа е Законот за управување со пакување и отпад од пакување, Законот за управување со посебни текови на отпад, за управување со електрична и електронска опрема, со батерија и акумулатори и проширена одговорност на производителите. Сите овие закони во своите рамки го фаќаат механизмот циркуларна економија. Законите постојат, тие се тука, меѓутоа постојано како да каскаме со имплементацијата. Тогаш, кои се предизвиците за да ние почнеме да ги спроведуваме тие закони, ако не краткорочно, барем на некој средноорочен план да имаме некои ефекти кои што ќе бидат видливи? Долго често се случува, за жал, земајки во предвид дека првиот закон за управување со отпад е донесен уште во 2004 година, кој што начално даваше некакви основи, сега не во тоа време за циркуларна економија, меѓутоа барем за намалување на количините на отпад, првично со примарна селекција на отпад на ниво на општините. Процесот споро се спроведува, очигледно. Она што сега почнавме малку поинаку да размислуваме последните години и мислам дека сме во добар правец и дека почнавме целото да го гледаме како еден процес. Значи, управувањето со отпадот, вклучително и циркуларната економија како еден сегмент во управувањето со отпадот, треба да го гледаме како процес и сите активности треба да ги спроведуваме паралелно. Не знам колку знаете, во моментов спроведуваме во два региона, воспоставуваме систем за управување со отпад, тоа е Исток и Североисток. Паралелно на нови процес ќе почнеме со уште еден. Обезбедивме заем од Европска банка за обнова и развој за да работиме уште во 5 региона. Тоа се Полог, Југозапад, Пелагонија, Југоисток и Вардар. И ќе ни остане уште Скопскиот регион, кој што е малку поголем и посериозен. И за тамо веќе размислуваме во која насока ќе одиме. Во овој момент не можам да ви дадам посериозни податоци, бидејќи се обидуваме да воспоставиме една рамка. Што значи, паралелно на тоа, ќе работиме и да информираме бизнис заедницата и сите партнери кои што ги имаме во имплементација на овие закони, 6 закони кои што ги споменав, и секако информирање на јавноста. Значи, една од активностите во целиот процес е и нова кампања која што ќе ја спроведува Министерството во делот на управување со отпад. Сите средства кои што ги собравме од надоместокот за пластични кеси, сега го враќаме назад. Дел го враќаме према општините, ќе им набавиме контейнери за предселекција и дел да информираме јавноста како да биде вклучена и како да го разбере процесот, вклучително и процесот на циркуларна економија. Докаде сме со EU регулативите и скринингот? Како стоиме со реформите? Која е оценката на EU кон нас? Транспонирањето на европското законодавство во македонското законодавство како процес се одвива добро. Процентот е висок, не ме држате за збор, мислам дека е некаде најмалку околу 70, но мислам дека и повеќе 70%. Проблемот е секогаш имплементацијата, не само во Северна Македонија, тоа се случуваше со многу земји кои што пристапуваа и денеска се земји членки на Европската Унија. Најскапо законодавство, да речеме, имплементацијата чини многу пари. Правиме значителни напори, померување во одредени области има во последниве години, особено во делот на изградба на системи за третман на отпадни води, за собирање и третман на отпадни води. Ги користиме средствата кои што ни ги дава Европската Унија, предпристапните средства на Европската Унија, на кратко ИПА средствата. Паралелно исто работиме доста последниве години во делот на природа.
прогласивме доста заштитени подрачја, работиме на прогласување на нови, мислам дека почна солидно да се применува законот. Во делот на отпад веќе споменавме, значи одиме со воспоставување барем на основната инфраструктура и паралелно да ги запознаеме граѓаните дека секој имаме одговорност ако сакаме да имаме чиста држава. А во однос на скринингот, значи во моментов е скринингот за животна средина во Брисел, започна во петокот, ќе заврши денеска, значи 17 и 20 се датумите во месец март. Тоа е објаснувачкиот скрининг, првата фаза, а билатералниот скрининг ќе биде во јули месец оваа година. Кои се вашите очекувања како министерка за животна средина од тој скрининг? Моите очекувања се да видиме кај ни се недостатоците. Да видиме каде ќе треба малку повеќе внимание да обрнеме и повеќе да ги вклучиме партнерите. Јас од самиот почеток, јас и како дел од ова министерство, знаете, јас сум долги години вработена во министерството, велам дека без партнерите не можеме да правиме ништо. Затоа јас, од кога ја презедав оваа позиција, постојано велам дека активно мораме да ги вклучиме сите наши партнери. Министерството не може само да ја заврши целата работа. Има надлежности кои што се на наше ниво, тоа го работиме и треба уште да работиме. Има надлежности што се на локално ниво. Имаат обврски и бизнис заедницата, и цивилниот сектор, секој граѓанин поединечно. Ако сите заедно го сработиме својот дел, мислам дека ќе имаме напредок. А недостатоци имаме, знаеме, комисијата, Европската комисија ги евидентира секоја година, знаеме каде се ногиме, ајде да направиме заеднички напор, малку да ги поместиме работите, ќе ни треба долго време. Ако велиме дека животната средина се решава за еден ден, еден месец, една година, значи, тоа не е вистина, не можете. Овие се долги процеси, ама треба малку повеќе да ги интензивираме. За делот работите да ги завршиме побргу, а она за кое што ќе имаме период на согласување, секако ќе одим можеби малку пополека, меѓутоа голем дел мораме да завршиме ако сакаме да пристапиме и да бидеме членка на Европската унија.